Πέτσε. Να πάρω από το όρο να νόβα ζώρα, πρέτσε τριγκόδινη. Η μάμε ρετσένο δεκα κακοστοβιλέσε κέρστε πέτκοφ μισίρκοφ δεκα κόκους με τόκους με τόκμους με εσέκο κοδίνας με όσε ποτόκμου. Νόβουν ιεράδος σο ιβοβόδεν за пат пат правим оро, се наполни салата, тука сме, сакат да не уплашат, како тие старите црни години, ние тука сме, тука беме и тука и ќе биеме. Четири години нова зора, четири години борба на македонското движење за нашите права. Четири години цела држава против нас и ние пак туа сме. За многу години македонци, за многу години македонско движење, за многу години на цели вас, уба орото да имате и не заборавајте оти за два месеци имаме и евроизбори. Ви ножи што се пуле оти ќе биде таму и сакаме поддршка од цели вас. Во Грција има македонска партија. Виножито, каква е, таква е, таа е нашата. Друзите, шо и да велат, не се наши. И ние, колку и да няукаме, мачки не се правим ако сме кучина. Ва година за прв пат, нова зора, сака да подели признанија за полно луѓе што дадоа се во нивниот живот за борбата на македонштината во Грција. Нема да дајме нормално на цели, некој ќе дајме сега, некој со здравје другата година. Ќе ги читам јас со ред, ќе кажувам по некој лав за секој од нив и тие што се тука ќе греда да ги земат признанијата, тие што не се тука, ќе греде некој нивни човек. Море Сокол кај е? Прво, ќе дајме на еден човек, некој од вас го знаете, некој и не го знаете, но е еден од првите големи борци за македонските права во Грција, што зафати од млад и сега е стар, но пак се бори и пак и ва година е меѓу нас. Трајко Манев од Илинджије во Солунско. Повели Трајко. Благодарме на нашите млади. Благодарме на нашите млади од Перинска Македонија. Благодарме на младите од Албанија.
и пожелувам много, що пожелувам много, що продолжуват движението за Македония. Еден од првите борци кој беше тука од воденската околија и кој што не е веќе меѓу нас, беше и Мице Димитров или Димитрис Пападимитриу од село Цакони, Воденско. Ќе го поканам Пеце Димчев да дојди да го земи признанието за Мице Димитров. Таму гореш, кашо е Мичо Сејас, Радбан, со сите нас, шо играме и пееме по македонски песни, ора, се. Сега сакаме да дајме едно признание, едно големо благодареност на еден човек што тој не е меѓу нас, што може би беше првиот што ја зафати работата со македонското движење во Грција пред многу, многу години. Тој беше Коста Гочев од село Овчарани. И го покануваме син му Дино да дојди за да го земи признанието. Дино! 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 Шико! Дино! Дино! Едно признание имаме спремено и за нашиот писател Петре Воцис од село Сетина, кој што сега е во Атина, не можеше да дојде, но ни прати порака што вилеше: големо сполајки, ми давате сила за да пишувам, честито за цел век, горе главата. Нека дојди неговиот внук Петре за да го земи. На подија лоѓа и тога му денек се ленинка. Ала се така пробу што ленинка ја на синицуна ли. Ο Πέτρος Βότσης σας ευχαριστεί την Οβαζόρα, σαν συνεργάτης, και σας εύχεται καλή συνέχεια και να μην τα παρατήσετε και στην προχωρημένη ηλικία. Και ένα άλλο ήθελα να πω εγώ. Πρέπει κάποια στιγμή, αγαπητή Νόβα Ζώρα, να τιμήσω με τους 20.000 νεκρούς του εφηβείου. Αυτή ήταν από 16 χρονών μέχρι 37 μέσον όρο. Έχουμε μερικά στοιχεία να τα μάσουμε και να κάνουμε μια ημεραλίδηση. Και τους 150.000 πρόσφυγες του εφηβείου που δεν ξαναγύρισαν, τιμήθηκαν οι περιουσίες τους και δεν ξαναγύρισαν στον τόπο τους. Σας ευχαριστώ. Малце тишина, ако сакате да се слушаме. Голема работа во македонското движење прават и културните друштва. Едно друштво од тие што прават многу голема работа
и со сети сили се обидуваат да држат македонштината е културното друштво на Овчарани. Нека дојде Качбанов да го земи признанието. Исто така, како што работи културното друштво на Овчарани, така работи и културното друштво од Царгориново Негушко. И за нив едно признание. Председателот ми се чини е тука. Јане. Кога сме кај културните друштва, нема да заборајме и едно друштво кој што постави некои нови стандарди во македонската традиција во Грција и беше така убаво направено да презентира чистата македонска култура. Ве молам еден представник од културно друштво Солунчани. И пред да завршиме, треба да кажеме дека во тие потешки години, почеток на 80-тите, кога малку луѓе, малку села, малку групи музички беа тие што пееа на македонски, една од првите, може би првата, беше групата Денес Шо Ми Свири Лерински Билбили. И би сакали на нив да им дајаме едно признание. Пандо. Пандо нема да ни зборва, ќе ни каже песна сепне. Пред да продолжиме со орото, да речиме дека ваа ноќ со нас е и нашиот познат гајтаджија, брат ми, Ташко Јованов, ќе ни заслуни со гајдата. А со нас е и голема благодарност до нив, што можеа да дојдат и главните луѓе на музичката група Љубојна од Скопје, Верче и Оливер, кој што подосна се надеваме Верче ќе ни каже и две-три песни од незиниот репертуар. Да сте живи и здрави, да сте силни и најпојке да сте македонци. За многу години!